Повозрастен мотоциклист починал во клиничката болница во Штип. Во истата бил препратен по сообраќајна несреќа која што се случила вчера вечер на експресниот пат во изградба Кучани Крупиште кај клучката за село Спанчево. Несреќата се случила помеѓу патничко моторно возило Поло со кучарски регистарски узнаки, управувано од 19 годишниот ДА од село Спанчево, и мопед Томос со кучански регистарски узнаки, управувано од 71 годишниот СА од Кучани. По несреќата возачот на мотоциклот бил пренесен во јавната здравствена установа Обшта болница во Кучани за укажување на лекарска помош, пошто бил препратен во клиничката болница во Штип, каде и починал. Извршен бил увид од јавен обвинител и увид на екипа од полициската станица Кучани.